Не сите кои вчера уживаа во природата ја оставија чиста позади себе. Некои ги насобрале отпадоците, но контейнерот кој е на самиот излез од излетничкото место им бил далеку, па цели кеси се оставени подпрени на дрвјата во шумата во Скопско Кучково, каде што бевме и вчера. На други пак им било тешко било што да собираат, па оставале по зеленилото секакви отпадоци, од хартии и шишиња до кебиња по грмушките. На едно место затекнавме и се уште топол жар кој во текот на ноќта можел да предизвика катастрофа. Опушоците пак можат да се видат насекаде. Сепак она што го затекнавме во Кучково не може да се спореди со тоа што го видовме на скопските улици. Пластичарска, која е една од најфреквентните и е транзитна скопска улица, е претворена во депонија, и тоа на само 50 на метри од амбасадата на нашиот најголем стратешки партнер САД. Од фотели, телевизори и гуми па до цели полни вреќи со смет кои ги тераат луѓето да ја префрлаат улицата и каде нема пешачки премин, само да избегаат од лошата миризба која се шири од оваа мини депонија среде булевар, која е на само 2-3 минути од центарот на Скопје. На улиците се забележуваат и извадени преполни канти за отпадоци од домовите, за кои собствениците кои не сакаат да говорат пред камерата, велат дека им стојан надвор со денови, оти нема кој да дојде да го собере сметот. Не само лошо што изгледа, току почна надалеку лошо и да мириса. Топлото време само го зголеми ефектот на нечистотиите низ градот. Но на оваа локација, како и на повеќето во градот каде има зеленило, бујната вегетација веќе си го направила своето, па просторите изгледаат обраснати и несредени, како пролетва никој од надлежните да не ги погледнал. Изминатиот период на овој проблем се жалеа бројни граѓани од повеќето скопски населби, стравувајќи од змии, велејки и дека децата им играат во тие паркови. Ваквата состојба во градот е на само неколку месеци пред локалните избори, а за истат изминатиот период реагираа и граѓанските организации и активистите, кои побараа итна реакција од надлежните институции за решавање на овие проблеми.